Газда Ристо! Еј! Дај бе, жити се, од твоето кафе едно. Умре бе, знаеш дека само твоето кафе ми прави добро мене. Братче, сакаш кафе? Куќа части, газда Ристо части. Сега, сега. Само што го сварив, седни ти, одмори, ќе донесам. Што рече пријателов, сака? Не знам бе, ќути овој. Ало, Франкфурт! Е! Е! Да не ни ти легна баничките лошо? Не бе, не бе, не, супер се баничките. Дури мислам ја уште една да удрам. Извини, малку се замислив. Миладин, мило ми е. Миладин, Динко. Да. Арџен, 24 каратен, бос на чаршијата. Него, прв пат те гледам, си дошол порано? Еј, како не, ја тука пораснав, ја знаеш колку пати ќе имам тука из Кина. Ама 4 години студирав Франција и затоа можда се овака. Да ти кажам право, некако не ме влечеше. И се вратив тука, викам, е, натаму најму се работа некоја барам. Така. О, бе, чичко Ристо, бе. Прстите, бе, ме утепа, бе, цел ден на работа, бе. Али, овој нешто ми кажува, сака работа, не знам дали да го земам кај мене. Абе, знаеш албански? Ја? Да. Не. Ама можам да научам, ја многу, знаеш, брзо учам јазици, одма. Знам ти, Арџан, како работиш, цел ден седиш на столче. Зашто така викаш, бе, чичко Ристо? Значи ти знаеш дека мојата работа е во детали само. Вредни раце, златни раце, прав магионичар сум. Ти... Ало? Е. Франкфурт? Тука сум, тука сум, тука сум. Да бе, се замислувам малце, не знам што да правам, сакам нешто да работам, не знам што да работам, не знам од кај да почнам, од кај. Па почни да од некаде, што можеш да работиш ти? Абе, си имав ја занает со татко ми уште у дете, криво ми е што не го продолжив. Е, па, еве, бе, брат. Значи, ти имаш занает, ти зашто не земаш да коваш, бе? Ќе ти легне тоа те. Јас ќе ми легне, како нема ми легне, знаеш како ковам ја, бе, ако ќе удрев еднаш, тоа три генерации не можат после да го овако, бе, бури нека, громови да го маваат, ништо не му може, еве ти кажам. Оти тоа нема, зависи, знаеш, кој ќе ти железото, значи, ама не, ствари, ти ништо не разбираш, кај знаеш ти занает, џабе ти објаснувам. Јас не знам занает? Јас не, ти не знаеш занает, бе, ти знаеш што можеш да правиш, ти само коцкаш железо. Јас, о, брат, јас од 2 грама цел ланец правам, бе. Од 2 грама цел ланец? Да. Шо ти? Абе, о, брат. Сега ќе видиш што правам. Само да најдам сликата, чекај. Можеш ти да. Сега ќе видиш, чекај, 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 чекај. Можеш ти да. Чекај, чекај да најдам сликата само. Што можеш ти? Ја вакви ко тебе, Што може? А? Гледај што правам, е, види. Чекај. А, ти ова? Ја, бе, со овие 10 прсти, сам. Е, па, брате. А? Ајде, со среќа од утре кај мене на златара. Не бе, не бе, Арџен, бе, чекај, бе. Не бе, не бе, бива мене за златар, кај. Гледај, бе, колку дебели прсти имам, гледај. Ко кебапчиња ми уште кајмак фали. Чекај да видам кој кебапчиња, бе. Па исти се, бе, брат, исти раце имаме, бе, ти прав златар. Не, кај исти, бе, не. Миладинче, а да дојдеш ти кај мене да шишаш? Пред две недели ми замина чиракот Марко. Отиде на размена на Еразмус. Ама плюс, многу сака да студира детето. А, Арџен, извини, брат, мене некако ножици ме поише така како да се, а, ме лежат. Не знам, а? Брат, ајде, ајрлија, ајрлија. Значи, супер. И знаеш што? Највеќе на чичко Ристо му требаш. Па, тоа викам ја, ножиците и метлата, исто. Ај, со среќа. Е, браво, само чувај се, е. Е, браво.